владата на СДС и министерот за некултура Аладжозовски продолжуваат со деградирањето на културата во Македонија. Именувањето на партискиот поет на СДС Дарко Лешовски за председател на управен одбор на Струшки вечери на поезија е навреда за овој светски реномиран поетски настан, но и за докажаните поети во Македонија. Очигледно, оваа позиција тој не ја заслужил за долгогодишната поетска работа, туку само заради својот политички придонес во време на платеничката шарена револуција. Лешовски на оваа позиција е поставен експресно, откако само пред неколку дена беше вработен во владата во секторот за односи со јавност. Очигледно, Фейсбук поезијата и Фейсбук статусите на Лешовски му се допаднале на Заев, па проценил дека тоа е доволно некој да води една светски призната манифестација која во Македонија се одржува уште од 1966 година. Именувањето на ваков лик е само одраз на квазикултурната политика на власта која се гледа и од досегашната нивна работа. Во моментов се случува класичен неоварваризм во културата, кој што го предводи Аладжозовски, кој поради својот вулгаризам и бесрамност е премногу и да се коментира.